Znači, vo сами 65 федерации сочинуваат спортот во нашата држава. А од 65-64 се усогласени со законот за спорт на оваа држава, само ФФМ не е усогласена. Тука мора да делува. И ова е почнато не од сега од 2019. За какво усогласување станува збор и зашто се налеви? Усогласување, ја сега ќе ви кажам, еден прост пример. На 31 јануар има изборно собрание на ракометна федерација. Изборот на председател се... На ФФМ, мислите? Прво е на ракометна, сега да. За 7 дена. Изборот на председател го сочинуваат неголеми сочинители кои се? Клубовите, добро. Првата и втората лига, суди и дел од делегатите. Тоа е закон на оваа држава и закони на многу држави во Европа и светот. Така да, ние тој закон кај нас и сите федерации се согласни. Значи, а што му пречи на седини сега на председателот на ФФМ? Не знам што му пречи. Обштинските непостоечки клубови, непостоечки делегати кои немаат врска со фудбалот, гласаат и имаат поголема сила од еден вардар, од еден работнички, од една шкендија, од еден борец, што беше тоа пред две недели. Аха, тоа го видов со Кочан Кичев, што револтира на стана. Значи, тоа е, тоа е проблемот. Останато од давнина дека општинските сојузи се главен фактор во самата федерација и тие носат одлуки без консултации на чинителите.